Морам да кажам дека беше, со него беше господинот Диџеј Венс, така, и тој го познава. Она се видела практично со Марко Рубио, а она не го препознала Марко Рубио, за незе Марко Рубио и Диџеј Венс се едно исто. Иако Диџеј Венс, кој што инаку е Џејди Венс, Џејди Венс. Џејди Венс е потпретседател на Република САД, а Марко Рубио е државен секретар, значи на State Department. Меѓу другото, Џејди Венс е прво со плави очи, црн и е 30 години помлад од Марко Рубио. Марко Рубио е мексиканец, латино. 560.000. Гласаа за госпожата Гордана Силјановска Давкова. 560.000. Луѓе. Опа, овие па паметни се праве. Ау, што убава дикција има Гордана. Вака знаела, паметна била, професорка била. Ја у животот, ако некој ми речеше дека некогаш ќе ми се види Стево Пендаровски боле опција од некој, значи стварно. Али Стево Пендаровски боле опција од Гордана Силјановска испадна. Да не правиме муабет за Диџеј Стив. Диџеј Стив е Кенеди за Гордана Силјановска Давкова. Да беше Стив претседател, Гордана веројатно ќе го цитираше Стив. Ама ја овие 560.000, 81,9, кои што излегоа да казнат. Сега ќе видите. Сега ќе видите. Еве што направивте. Апсолутни комплетни ашљаци донесовте на власт. Ашљаци, почнувајќи од претседател на влада, министри, цела влада, градоначалници комплет, до претседател на држава кој што Диџеј Венс, она го гледала говорот на телото на Трамп.